Порано годинава започна работата на вакцина што ќе го спречи ширењето на вирусот H1N1 или свинскиот грип. Работата во САД е завршена и на почетокот на август започнува тестирањето. Универзитетот Емори во Атланта е едно од местата каде ќе се врши тестирањето. Доктор Марк Малиган вели дека му се потребни 300 доброволци. Тој се надева дека со оглед на вонредната ситуација во која се наоѓаме ќе се јават многумина. Тестирања ќе се вршат во 8 објекти во САД, најпрво врз здрави возрастни лица, а потоа е врз луѓе од сите старосни групи. Целта е да се обезбедат 100 милиони дози од вакцините до средината на октомври. Универзитетот Вандербилт е уште едно од местата каде ќе се тестира вакцината. Доктор Вилијам Шафнер е начело на одделот за превентивна медицина при овој универзитет. Најлошо сценарио е вирусот H1N1 да почне да се шири пред да имаме вакцината. Како и со секоја вакцина која се изработува со забрзано темпо, постои загриженост за одредени опасни контраиндикации или алергиски реакции. Во овој случај се стравува и од нагло зголемување на бројот на заболените. Американскиот секретар за здравство Арни Данкан вели дека е можно голем број училишта да бидат затворени заради вирусот. Минатата година имавме среќа бидејќи вирусот не погоди на крајот на учебната година. За следната учебна година треба да се подготвиме сега. Научниците не знаат зошто заразените од свински грип се главно деца на училишна возраст и помлади луѓе, но се прават напори покрај вакцината да се обезбедат и маски, респиратори и лекови за да се спречи ширењето на пандемијата.